Средношколците од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ од Кочани продолжуваат со успесите, овој пат на државни натпревари. Ученичката Тамара Венкова на натпреварот по англиски јазик Spelling Bee во голема конкуренција го освои второто место. Во саботата се одржа државниот натпревар за спелување по англиски јазик, каде нашата ученичка Тамара Велкова го освои второто место во конкуренција од сите училишта средни во Македонија, значи овде спаѓаат и гимназиите и стручните училишта, под менторство на професорката Алексова Марија. Вториот успех на наш ученик е Кристијан Јорданов, кој го освои првото место на националниот крос, кој се одржа во Скопје во петокот, во конкуренција на 1500 метри, во генерација 96-та, под менторство на професорот Тодосиев Раде. Земав второ место на државен натпревар во спелување по англиски јазик, кој се одржа во Американскиот коледж во Скопје. Кога? На 17 мај. Најпрвин бевме на регионален во Штип, таму имаше 4000 учесници. Од тие 450 заминаа на државен натпревар. Конкуренцијата беше голема, натпреварот беше во систем на елиминација. Спелувавме зборови, се додека не останаа двајца кои беа наградени. И ученикот Кристијан Јорданов учествуваше на државниот атлетски крос во Скопје, од кој се врати со освоено прво место. Го освоив првото место во Скопје на националниот атлетски крос, на 1500 метри. Имаше околу 30-40 учесници во мојата категорија. Беше тешко и го освоив првото место. Со ова се докажува дека Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ продолжува да реди успеси не само во практичната настава, туку и на натпревари по странски јазици.